Kod. Ključ za vistinata. Со Снежана Лупевска. Вечер. По откритието на коц за гробот на Панко Брашнаров, чиј куски од голи оток се префрлени на Загребски Мировој, многумина ни се јавија со молба да ја дознаеме судбината на останатите македонци, кои завршиле на островот на страданијата. Па во овој кот ќе ја прикажеме голготата на македонските голоточки затвореници, сведоштвата на жртвите, но и нивните джилати. Оти нивната судбина била предодредена заради еден збор. Заради една несрекња реченица, еден остров кој крие 16.000 жигосани судбини заради посветла иднина. Погледнете го документарецот. Ова е приказна за една завера за молчење, за еден казамат, за едно идеолошко слепило на омразата, за едно несватливо човеково патење и за еден срам на времето. Наша револуција не ќе поести наше деца. Оно, наше деца кои се посрнули, скренули, ми ќемо преодгоити и вратити на опет оној исправен пот. Но гладна за абсолютна власт, Југословенската револуција набргу почна да ги јаде своите деца. Во 1948, три години по победата над фашизмот, Југославија го гради својот социјализам. Треба да се сочува она што крваво со војна се стекна. То смо и ми веќина сматрали да Југославију требало сочуваат. Апсолутно разумете. Ал то нема ни оправдање да они толке луѓе и на такав начин разумете малтретирају на головот. За ништа. Советскиот лидер Сталин го обвинува југословенскиот маршал Тито дека скршнал од комунистичката идеологија. Со резолуција ги повикува сите југословенски комунисти да му завртат грб на Тито и да се преклонат кон Советскиот сојуз. Тито ја отфрла резолуцијата и на своите граѓани им поставува ултиматум: или јас, или тешко вас. Кој е за Сталин таму? Кој е за Тито ваму? Ти што за Тито останува, ти што за Сталин на голиот ток. Најдоше една раскрсница. Намаке да тргнам, ламу ќе сгрешам. Намаке да тргнам, ламу ќе сгрешам. Самите не знаја што да се прават, не знаят кај да се определат. Дали од кај Сталина, дали од кај Тито. Питање информбирова, тоа е крупније питање. Тоа е питање рата Русија и Сталина против Тита и Југославија. Не е тоа за групу некаких ова. Е сад, у томе после, у томе сукобу, луѓи су се поделили. И не су само македонци пошли на голиот. Срногорци су цела влада пошла на голиот. Постојат многу места на светот на кои луѓето доаѓале, или како патници на мерници поминувале, се задржувале.
заминувале. Ова е поинакво место. До него не можеш да дојдеш ако цврсто не си решен да го посетиш, или ако на него не си доведен. Само на ова место криците од болката и наредбата, удрија бандата, се кондензирале во воздухот, па во немоќ севишниот ги претвора во дошт, што наместо солзи од небото ги испраќа. Немој бро благо не мисли то што поминало, не мисли, мисли сега што ќе дојде, не мисли то што поминало. Немој, молим та не мисли, не, таму ми е памет и готово. Од земјата израснуваат остри камења, како спас за оние кои сакаат да си ги скратат маките од неописивата тортура, која во име на партијата ја правеле зверовите во човечка кожа. Драстан е случај едног младича, полазника војне музичке школе, кој е на голом отоку толико био, вода као дечко кој никад се ние ни на чему напатио, толико е за нега голи отак био неподносив, да се он код градње едне зграде са првом ката свесно стрмоглавио на оштри каменјар и тако извршил самоубојство. Овде и само овде дува Велевицката бура. Времето и се плаши, часовникот застанува, ја остава да дивее и чека овој кварнерски ураган да ја издува во заборавот нечистата совест на оние што го измислија, оние што го создадува островот на смртта. Ми смо правили грешки, правило злочини, правило свега тога е било. Али тоа не е био систем наш. Тоа што били ексцеси поединаца или група кои што се на тај начин сналазили и правили себе некакви споменики, некакви зима, некакви власти. Проколнат ли е тој македонски пирей, па така жилаво му пркоси на моментот, на патилата, на времето, па како манифест на истројот, мореше да направи токму македонец да биде последниот голоточки затвореник. Здраве Барутовски. По цели 9 години на островот на ужасот, жив се врати дома. Ја еден. Немаше други. Само останав за посвет. И останав ја сам на голи отток. Никаде нема да најдете табла со неговото име или патоказ што посочува кон него. Мирисот на крици и болка нафатена врз острите камења од кои дождовите веќе имаат испрано згучената крв, ви ги мобилизира сите сетила. Тогаш со сигурно знаете, ова е голи отток. И не донесе во Свети Јурај, тука е едно остарво, дали беше црквеница или тоа не донесе тука, ноќе тоа. Ноќе и тука не растоварие и от тука во брод. Во еден брод пунат се викат. И не качи е на поваре и кога ќе добавме немае. Да беше таде кордон, луѓе и ми е врвевме, ми е како што бевме по двојца врзан, ја бев со еден другар врзан и гледам само кај ќе паднам и фрле така без степеница не туркај внатре во бродот. И ја гледам, кај шта гледаш ти, знаеш, мопцу, шта гледаш? И неколку бок се ми удари и ја паднам внатре. Три години од како првата група казненици стигнува на островот, тортурата добива совршени димензии. Тука треба да се скрши човекот, не само физички, туку и психички. Тој мора да каже име. Кој знаел за неговата непријателска дејност додека бил на слобода? И кога да дам? За татка ми да дам, за мајка ми, за братучеди, родбини имам, но и пријатели многу, кои сите ни верува и сите беа исти како мене. Сите беа исти такви. Што има ја да го кажувам некого, да давам изјави, треба да дадам на суд. Да го донесат на голиоток. Да го донесат на голиоток. На парче хартија откинато од врекја цемент, скршените казненици често пишувале име. Несвесни дека пишуваат уште една тажна голоточка судбина за уште еден уништен човечки живот. Узма позива тога човека. Па видиш, тај, позрага, попознам. По ние написао тој тоа, да си ти знал што он говори. Зашто га ниси пријавио? Зашто га ниси? Па нисам.
A u Ustavu FNR-u piše da je svaki građanin dužan svako neprijateljsko djelovanje prijaviti. Ti ga nisi isti kao i on. Dovoljno je ovo ime da taj čovjek dođe brodom na Goli, veliki linč, da bude u tim pavionima, da jednog dana i on traži ceduju i opet paše neko ime. Doće novi ljudi na Goli otok, a Goli otok mora raditi. Na Goli otok mu trebaat žrtvi. Revolucijata je gladna za predavnici. Na udba i trebaat iminja. Во немоќи болка се губат семените врски. Синот го пријавува татка си, како предавник. Имаше еден од Македонија, татка му го пријавил и донесен таму, после го тепаше татка си. Една видна личност, разбираш. Една видна личност која си го тепаше својот татко. Еден човек, тоа е истина. Пише на овом комаду папира, оптужи свога отца. Мој отец је знао што сам ја мислио, што сам ја говорио. Оптужио недужнога отца. Касније, тај човек, кој је наптужил отца, преживио Голи отог, свој исповед пише. Каже, оптужио сам недужнога мога отца. Jer on jedini čovjek ko će razumjeti nevolje kojim sam ja bio i to mi oprostiti. To će mi oprostiti. A da sam ja optužio nedužnog moga prijatelja, taj mi to ne bi nikada oprostio. A to je Goli otok. Деноночна работа. Се кршат камења, се редат, а потоа некој ќе ги урне за да нареди одново да се наредат малку погоре. Луѓето повеќе не личат на себе. Не личат ниту на луѓе. Дење да ќе ме носиме камење од уда до ронам. Да ќе ме 500 мета ќе носиш, ама не смеш на тезгерето да ги пуштиш. Ако пушиш тема, не смеш да пуштиш, а не му не држат раците. Друга ден ги враќавме назад камењата. За никаде беше. Од 65 кило на 35 кило оставил таму. Човекови снаги су ограничени. Он може патити до одредени мјери. Када се та мера напуни, он више не може патити. Тада долази кој човека до морално посртање. И човек се урушава у ту једну масу де живи во овом простору. 3000 јуди, 3500 јуди, у једну масу јуди koja viče, udri bandu, koja jedno drugoj preti, koja jedno drugoj prijavlje. To je moralno urušavanje čovjeka, a to je jedni način da se odvode iduće živa glava. Две дрвени прачки, на средината штица на која се товари камен. Навидум проста алатка. Ова е суштината на околоточкото перпетум мобиле на смртта. Тезгере или трагач, кој би помислил дека оваа направа може да биде толку софистициран убиец? Свакодневна тортура е било ношење камена на трагачу. И трагачи се били такви да е предни дио е имал кратке дршке, а задни дио е имал дугачке дршке. Онај кој е био на удару, тај е морал бити спреда. Значи, он е био гонен. А овај кој га е гонио е био трагал. Ој, а камен се е ставлјао увек тако да е на предњој страни, да е тежина главна на предњој страни. И с тим, и он е морал цели дан, ови су се отрага сменивали, а овај е морал носити, су трчали до изнемоглости. Со тезгерето шо ви кеќе носат камења. Ами тоа камењата волкови големи. Кажник кој е пао, ние могу више дичи на ноге, је истрпен. Пребили су га други, убили су га. Нему је јасно, ако он падне да је он готов. Нему је то јасно. Он ће стајати на ногама докле год може. Кад падне, он је готов. Јесте били ви у такву ситуацију? Јесам.
I tada, taj čovjek, stavlja mu se tako jedna žica, jedan drog, i to se mu stavlja preko ramena. Sada taj drog se usjeca u vrat. Ja se gledam na ramenja. Ovdje kad on imaš ramenja pravi, ovdje vam uvijajte mačkani i rani. Na kamenja volkom i na grbo i nosat. Kazneniците не смееле да седнат. Цел ден се стои, а ноќе се спие на даски, на кои човек може да легне само на рамо. Увикам ја на еден мој земљак, албанец. И му викам, слушай, ве кемал. И тој вика, шо преме за водичка нема, му викам. Абе рече, нема ниде уце морската, рече, шо фрляме за клозет, водата, бурето, тоа рече. Тоа не се пие. Ами шо прама, рече, знај шо е? Тие некои луѓе, таму важни луѓе, имаше едно корито дрвено, и во него и миеле нозите водата. Измиле сите нозите, ама налегнала малце. И јас се навалив и пиев од таа водата, шо е миеле нозите. Ги терле ден просто да моча и од таа вода да пија, тоа не ти кажав, од таа вода да пија, од мочките. На голи оток властите не ги тепаа затворениците, ке рече Капиџич. И не е далеко од вистината. Стражарите и милиционерите најмалку тепале. Тоа го правеле затворениците, меѓу себе. Тепаш, оти ке бидеш тепан. Бе присилени. Не може да издржат некои луѓе. Имаше луѓе кои шо дома оставиле болна мајка, татко, деца, жени. Си викат, шо сакат да ми... Значи, тие се надеа, ако си со власта, ке те пуштат. Може и порано ќе испаднеш. Како да си се поправил, да виеш. За да си се поправил, треба е да докажеш. Да тепаш. Да тепаш други другари. И настана меѓусебно тепање. Еден со друг да се тепа. Еден со друг. Еден со друг да се тепа. Ги тереле. Тие ги тереле таму главните шо си. Ти века, ево ти, да се докажеш. Оту си превоспитан, ево ти, ово е банда, треба да го тепаме. Ајде истепај го. И ти се мора да тепаш, ако сакаш. Значи, ако нечеш, ќе биш тепа. Да се биде сопруга или член на семејство на голоточки затвореник значи да се биде надвор од общественото живење, да се биде изложен на подсмев и презир. Само што го затворија врачата, утрето, струјата ми ја прекина. Ја купи сад, стави го, они ќе додат од централот, ќе го пустат струјата, они ќе сидат, они ќе ми исклучи. Децата на канделце ми учеа. Едно кантело кај ним горе, едно ја уништам русок, вечера правам. Тој кој падна затвор, носе со 150 динари, а не ми кажете ќе оди затвор. Со 150 динари, тогашни пари. От тука посам дојдат комитет. Оде по куќи, шо пие тие затвор политички, оде по куќи. Прашува, дошо живеете и како живеете? Ја му викам од Мишо, со 150 динари мостај, свекарва со мене, две деца ми остаја, едната беше 3 години, друга беше 6 месеци. Кога бев во 7 и 8 години, тоа што тоа е 58 и 57 година, тоа некоја имаше една реакција. Одев начко во старата гимназија турска. Таму имаше некој третман како да сум друго дете. А и моите професори тогашни
не можеа да сватат дека ја живеам тешко, дека немам татко, дека патам поради тоа што сум без татко. Не го познава. Што ќе познава татко 10 месеци дете или она 2,5 години дете која го затворија? Што ќе познава кој е постоќи 3 години? Бега од него. Оно е чичко Атанас, оно е чичко Борис, оно е Штреде што седи меѓу ним. Не го познаваме кој. Тоа е татко. Татко ми не е вратен, меѓутоа тие кои што се вратиле и после тоа имале известни реперкусии. Исто така, од кога јас сум завршила високо образование, ја имав голем проблем со вработувањето. Бев апострофирана како ќерка на инфобираш и јас и покри тоа мојата професија која што е малку дефицитарна и што беше во Велес, јас не можев да најдам работа во просвета. Удба има решение. Упатува на разводи и откажување од осудениот. Вика, он сгрешил. Откажи се од него. Он не е за тебе. Не реков, он е за мене криштал. Ја не можам од него да се откажам. Само смртта може да не раздели, реков. Мој другар Шобе се премажа, знаеш, ја му викам, немој та жени. Од роб и од гроб не иди. Му викав, никако мажене, ки дојда. Не, не се враќа. Ки се врата и се вратие. Шеснаесет илјади луѓе ги почувствуваа страдањата на Голиоток. Тука умреа близу илјада казненици, но никој не успеа да избега од островот на смртта. Поточно, успеа само еден. Еве како. Еден млади човек кој е дошел из Београда и каде е видел то зло, каде е дошел на те оток, жели побеќ. Али едни начин да би побегал е смрт. И каде се ми радили неже, дакле, издан овој простора жице, они дохватија на велики камен, пригирлио га е на прса, он нема жицу да би га везало за себе, он нема жицу. Загирлио е камен, са едне стени бачеја се у море. И нега нема. И нега се нашли четврти дан на дну мора, он држи во загрјају камен. Значи, он не е пустил камен кога те баци у море, што би нормално било да се спаси, он е у загрјају са каменом и умрен у мора. Он е побегал са Голиотоку. Побегал у смрт, али нему е остал жив човек. А у нама е тим системом Голиотоков убиен човек. А тој е сврха Голиотока. На средината на островот под неговиот врв имало дупка длабока околу 7 до 8, а широка 20 метри. Во најголема тајност, во 1950 година, на дното на таа јама се отвара логор со службено име Р-101. Јас сум бил таму едно 10 месеци во Петрвару. Наменета е за посебна категорија политички казненици. На дното на јамата е подигната барака за сместување, кујна и простор за превоспитување. Затворениците од јамата никогаш не ги виделе останатите казнети. Кога тука е донесен председателот на Црногорското собрание Петар Комненич, тој викнал: „Па тоа е дупка.“ По него го крстивме Петрова рупа. Он е најгори био информбирал. Сам не се знали што ќе си. Ето тој бие, и онда ќе стави рупа, да ги зоду. Тоа е, затоа се тоа зове Петрова рупа. За постоење на друг затвор на островот не смеело да се зборува. Во јамата имало околу 130 затвореници. Тоа биле истакнати комунисти, многу народни херои, доскорешни министри и угледни луѓе. Тоа е една рупа голема. Тука понапред ваделе, копале на оне да барае боксит за алуминиум. Ама не нашле доволна количини да може да експлоатирае таму рудата. И така остани овие, бараката е
Таму долу е местна ради. И најтешките квазници рани ги носеа таму. Тоа не е никаква рупа, него е она равна мала површина и таа рупа створена во облику мале кучици, али као за децу да се игра. У тој кучици може ту се држали псе или не знам таму што. Е то некад на тоа острово било неки овце, неко гајо, неки селјак, што не знам. Бројни се примерите на невидено нечовечко мачење на луѓе на островот. Преживеаните, како еден, раскажуваат исти, страшни и тажни приказни. Капичич, творецот на Голиоток, тврди дека се е измислено. Логорашите и Капичич никогаш не се сретнаа повторно. Никогаш не си погледнаа очи во очи. За генералот тоа се предавници на својот народ. Тие пак за старецот велат. Сите се борат за подобри днина, само Јово Капичич за подобро минато. Ми не успоречемо Голиоток с Јасеновцем или са Матхаузеоном, с обзиром на убијање луѓе. Ал успоречемо поново по чему е он у свету пре свега познат. Потом уништавање, убијање људског достоянства. Потом он и еден логор не такав био. Зашто се луѓе слати на Голиоток? Да се превоспитају. Јасте ви изашли превоспитан? Јесам, научио сам да морам пазит што говорим и да шутим, али превоспитал се нисам. Ми би попадавили се комачки. Све то што би било пета колона на нас уништи. Не нас поединешно, него наш систем и земја која сме створили. Ние бранио тамо никакво Југославију, него су тамо људе мучили. Да је систем мучење људи, то је една лаж, окрутна лаж. Ујутро. Сунце још није право не изишло, верујте на раз. А мислио сам, ви који се ушли овје, каните се сваке наде. То је од Дантеа пакао. А да сам ја то гласно мислил, рекао што сам мислио, пребили би ме. Један једини човек никад није тучен, можда је некој шамаран, то не каже овако. Можда је неки полицајац. То сад, знате што је затвор и затвор. Prva grupa je na Golijotok došla 9. srpnja, 9. jula 1949. Prva grupa. Već u tom mjesecu i do kraja te godine bilo je nekoliko mrtvih. Od svih tih posljedica, iscrpljenosti, mučenja, tuče i svega što se događalo, izgladnjivanja, izžeđivanja. A što se tiče neke koji su umrli na Golijotok, ima umrlo bolesti. Не отучени. Па чуте, ми смо добивали, ако смо добили чашу од 2 децилитра воде дневно, може се мисли што тоа значи на таквом раду, у камену, а лјети, например, у таквом климатском подручју. Како може да се превоспитава човек кога бијете сваки дан? Тоа не може, може да вас мрзи. И да не информира сон ќе да буде. Јас сам исто оно што сам мислио, још и горе сам после мислио и о држави и о режиму. И од Титу и од свима. Јер до прије сам веровао да Југославија е ипак држава која ствара гради социализам. Али након Голог Отока било ми е јасно да ту нема правда. Ма не говорим ја да е тоа било чисто време. Тоа далеко тога да е било чисто време. Него е ту било прљавштина на гомиле. U kojima je vlast bila iznad svega. Додека власта молчи за ужасите на Голиоток, голооточкиот казненик Здраве Барутовски цели 9 години успева да го држи жив човекот во себе. Како во приказната за Оскар Шиндлер, дури и успева од сигурна смрт да спаси стотина затвореници која делат неговата судбина. Почна е веќе втора група да носет на Свети Гргур, тоа е далеко, километар два, островот од Свети Гргур, и донеса сите понапред што биле в затвор. Министри, генерали, сите луѓе дошле таму. Ама таму разбрало ту јасно во лабораторија. Некој што бил тука на преглед, кажал, вика, таму е Барутовски лабораторија. Има поверење во мене и знае дека ти им помогна. Вика, тоа е наш човек.
Jedini to je ako pomogli, pomogli. I tamo napravljena peticija. Site tije inicijatorite. Gi stavile da gi likvidirate i vo nekoj podrum tamo gi mačele. I koji si inicijatore 10-15 duši. Ali čuli od tu dekla ja sam, drugite vika je Barutovski je tamo, vika vo laboratorijata. I jedan ide se javuvat za pregled. Vika, vaki, vaki slučaj. Ako možeš, vika, nešto da pomogniš, otuh tije se ljudje da gi likvidiraju. Što možeš pravi, kako pravi, vika, da im daš bolovanje, nešto. Reko, slušaj, nisam dogovorio. Site tije stari se ljudje imaju neko želudac od kogore, ima čir, neko ima bubrezi, neko ima pritisak. Vamo, tamo, otprilike, znam. Seko što si imat od doma bolestite, s od njimi će se javiti. I će doći tu do laboratorija. A ja tu kako će mu dati dokument, i će vas pikna u bolnica, tu kada imaš bolnica, blisko. Четајќи по голи оток, имате чувство дека во тишината ги слушате криците на 16.000 затвореници кои ја поминале оваа Голгота. Над зидовите се уште стои паролата «Ние го градиме островот, островот не гради нас». Едно е сигурно, единственото што е изградено на овој остров се тажни човечки судбини. Време, ги лечи болките, но ги зацврствува спомените. Сталин повеќе го нема. Тито и Хрушчов си подадоа рака. Сите голодочки казненици се враќаат дома. Но не и здраве. Тој е судбински предодреден најдолго да ја чува живата рана на голодочките ужаси. Како последен политички затвореник, пуштен е на слобода 6 години по официалното престанување со работа на Голиоток како затвор за политички осуденици. Дури во 1962 година, за да го изгасне светлото на најтемното мачилиште во Европа по Втората светска војна. Многумина од оние што заминаа на Голи оток повеќе никогаш не се вратија дома. Многумина пак веќе не се меѓу живите. Оние пак кои ги крепи здравјето како Здраве Барутовски, никогаш нема да се ослободат од она што го преживеале на Титовиот остров, на страдањата и маките. Оваа емисија е спомен за сите нив. Ви благодариме што уште еднаш бевте со кот.